Не е во прашање нели само ИРЛ, не е во прашање тука сме сите медиуми кои нели посебно се занимаваме со истражувачко новинарство. Чистата таа судика во 2014 година донесе уште една скандалозна пресуда, тогаш нели го осуди Фокус за тужбата од Мијалков, 9000 евра за кои нели ЗНМ помогна со помошна донација. Во државата зборот демократија има смисла само кога ќе им одговара на политичарите, на судиите и на другите, и кога сакаат они да го слушаат тоа што они сакаат. Самата судика се впушта во толкување на работи, односно на закони кои што воопшто не се предмет на интерес во спорот, вклучувајќи во и законот за сдруженија и фондации, каде што толкува одредени одредби кои што сериозно влијаат на постапувањето и действувањето на сите над 15.000 регистрирани фондации и сдруженија. Ние слободните новинари, фриленсерите кои што се финансираме странично, а не од реклами, сме точно на браникот на јавниот интерес, на браникот на граѓаните. Скандалозна одлука на судиката, скандалозна одлука на судот, нешто што после години и години се повторува повторно после и пресудата за 27 април, каде исто така судот оцени дека колегите што биле во собранието не можеле да докажат дека се новинари. Па добро, дали овие суди, дали овој суд нешто учат од историјата, нешто учат од минатото, дали гледаат дека тие не можат да ја победат слободната мисла. Сакам да им порачам, не им успеало на никого до сега и нема да успеат. Само ќе не направат посилни, само предизвикаа да дојдеме тука пред судот, да го кажеме ова, да ја пратиме пораката и сакам да им кажам дека нема да застанеме. Се лажат ако мислат дека ќе застанеме и се лажат ако мислат дека ќе замолчиме.